Со излекувањето на ждрепката познат е распоредот за новата сезона во Третата македонска фудбалска лига Север, а стартот за истата е закажан за 13, односно 14 септември. Вкупно 14 екипи ќе настапат во сезона која ќе биде далеку понеизвесна од ланската. Трката за првото место која води кон баражот за можен пласман во Втората македонска фудбалска лига ќе биде возбудлива, а последните три екипи директно ќе испаднат во Општинската лига. Новата сезона носи и четири нови третолигаши, тоа се БСА Сарај, Отља, Лопате и Студеничани. Во рамки на првото воведно коло, Башкими Љуботе на домашен терен ќе игра против Лопате. Отља ќе го пречека тимот на Аеродром. Поранешниот второлигаш Кадино ќе игра против Ржаничино, а пак дербито на колото ќе го одиграат екипите на Фортуна и БВК Коњари. Студеничани ќе се соочи со поранешниот прволигаш Еурмилк од Горно Лисиче, Пчиња оди на мегдан со БСА Слупчани, а пак Куманово во првото воведно коло ќе игра со БСА Сарај. На третолигашите од овој регион им беа поделени по 20 фудбалски топки како директна помош од Фудбалската федерација на Македонија.